Здраво живо, до мене, десно од мене се наоѓа еден многу голем музичар, композитор, аранжер и продуцент, кој е во функција на македонската музика повеќе од три децени. Здраво. Здраво. Ангел здраво. Чосеф, како е Било колега, друга? Златко, супер, супер, добро е, добро дојдовте тука, кај мене. Како оди подрумот? Музиката? Застанали и продолжи? Музиката никош нема да застане. Тоа е нешто што е врзано со корените на човештвото, така музиката ќе си трае и ќе си продолжи се додека постои човекот. А од друга страна и друг избор немаш. Што е добро, сакам да кажам во позитивно. Во живот секогаш има избори, нели, можеме да правиме што ќе намислиме, меѓутоа мојот избор е тој и мислам дека не сум сгрешил. Не, докажано е дека не си. Мислам дека нема ништо поубаво од музиката, тоа сигурно и ти сам ќе потврдиш. И не музичарите, луѓето кои што не се занимаваат со музика, мислам дека исто ќе го делат мислењето, бидејќи нема човек на планетата Земја кој што не сака музика, кој што не реагира, слуша, кој што не сака да си запее, да си заигра во моменти и така. Так. Значи, ова е човекот кој функционира моментално, мислам во сегашно време, клавиатуриста во групата Dream Team, продуцент на групата Синтезис. Значи, сите снимки што ги слушате од Синтезис, се е тука снимено, се е од тука проверено, низ рацете на маестро Ангел Кьосеф. Од легендарната група Royal, од Тиквешијата, многу добро знаат, па и пошироко, автор на многу песни. Колку години Валандово го снимаше? Повеќе од 5, сигурно. Беа повеќе од 10, мислам дека 11, 12, не знам, не сум сигурен, мислам, со бројките слабо баратам, иако со првото ми е математичар, ама бројките некој не ми одат. Тоа беше убав период во времето кога музиката, фолклорната, народната музика беше на едно друго ниво, барем јас така мислам. Кога се уште турбофолкот не беше многу навлезен кај нас, кога се уште се негуваше таа традиционален начин на компонирање, на аранжирање. Така. Па во исто време бев исто и снимател и продуцент на Лешочкиот фестивал и него го снимав повеќе од 5-6 години. Значи, ако набројуваме, многу ќе сгрешиме, ете и љубој на проектите и... Ајде да кажеме најново што последниот период го работиш, бидејќи ако се вратиме наназад, е навистина премногу музика за да почне да се брои, ќе се заборави, така да немаме замерки. Ете да кажеме последнава година, последните месеци или последните две години, што од тука излезе, што во моментов се снима, бидејќи ти работиш со многу различни видови на музика. И така да можеш да се пофалиш и не само со народњаци, него од многу насоки на музиката. Последно време, Злате, знаеш дека последниве две години беа стагнација во цел свет на полето на музиката, особено кај нас, каде што нели немаше никакви настапи, свирки, луѓето едва е преживува, што се вели, и кубурија со финанси, со средства. Извиди една запирка да ставам. Значи, мене ми се допаѓа кај Ангел Кьосеф, што тој, како да не живе во Македонија, неговите стандарди на и посветеност и ентузијазам и спрема музиката, но и спрема цела техника што ја поседува, може слободно да оди во Лос Анджелес, и било каде во светот и таму исто да се постави на едно многу високо ниво. Тоа било така од секогаш, бидејќи ја го познавам одамна и секоја ти чест за тоа. Значи, сакам да кажам дека џабе ја заспомнуваш пандемијата, за тебе знам дека ништо не значеше. Па да, ја игнорираше. На еден начин, да, на еден начин подрумот не застане никогаш. Так. Никогаш, значи напротив, во времето на пандемијата имав толку многу работа што ми сметаше тоа кога беа тие рестриктивните часови, кога морав да седам тука до 6 саат, па што попрво да се среди во тие малку часови работно време. Ама
Ама како и да е. Ти ги претвори светско... во работни часови. Да, на светско ниво, нели, беше, беше мал, мал застој, така да се почувствува тоа на сите нивоа, во сите сфери на, на обществениот живот. Јас продолжив, бидејќи имаше многу проекти кои што, да речеме, пред пандемијата беа снимани и беа веќе на, на ред на чекање за, за да се миксат. Така да многу од, од тие концерти во живо, особено да речеме што се снима во тоа време во Филхармонија, со Джиан концерти што ги правевме, со Дерик Меј, со Синтезис и некои концерти што... Моментално шо работиш во Филхармонија како продуцент тонец, така? Како, како тон маестро сум таму вработен. Е, така. Тоа е. Значи професионално. Тоа е да. 250%. Да. Значи музика, животот ми е цел со музика врзан, значи и со таа државна работа да ја наречеме, нели? И, и ова е приватна и свирките, се е со музика. Вака, извини, може сакаш да кажеш нешто. Извини. Па не, тоа пошто ми постави прашање што што сум работел овие две години. Имаше многу, да, многу работа, имаше многу, многу концерти што беа снимани, многу албуми. Дојдоа на ред за, за микс и сепак остана уште многу што. Така. Исто и во пандемијата се случи албум кој што се снимаше со Елена Андоновска. Така. Иако беше пандемија, нели, тука со сите протоколи. Така. Так, го снимавме албумот. Имаше албум кој што беше 500 години на Куманово со обработки на стари кумановски песни. Тие концерти што со GNMN ги, ги миксавме беа многу. Така да се еве последно, сега што го правиме нај најпоследно е концертот со Архангел. Браво. И филхармонија кој што се случи во парк Летово, во Скопскиот парк. Тоа беше еден огромен проект и, и многу ми е мило што, што се случи. Така една, една жива легенда во македонската рок и андерграунд таа музика се спои заедно со филхармонија и GNM направи прекрасни аранжмани и обработки на, на песните, спои рок, класика и многу добро звучи. Ете, тоа сега е последно што го правиме. Се надевам дека квалитетно ќе ги струшите сите бариери музички. Без сумнение, значи тука тој тој тим е супер, значи работа ми исто забавна, музика многу. Еве последно што излезе песната од тука, Јон Ајдини, еден млад ултра талентиран дечко кој што во Македонија верувам дека многу малку го знаат, кој што е на пат да, да си стекне светска слава. Па за тоа што почнал од кај тебе, значи е сериозен дечко. Многу, многу, многу сериозен и верувам дека стане голема звезда, не, не само кај нас. Так. Мислам, неговите и, и, и амбиции, аспирации се за, за надвор, затоа и песните сите ги прави на англиски јазик. Тоа, има многу други сега, да не знам, може ќе заборавам некои. Ама има, има многу, многу проекти кои што се направија во овие две години последни, а за наназад да, да не правима. Се случи албум со Љубојна, уствари тоа беше филмска музика за филмот Стела, кој што излезе баш пред пандемијата, така нешто. Па ние албумот го завршивме паралелно, значи музиката која што ја правеше Оливер Јосифовски за филмот, покрај што остана како саундтрак, се случи да, да го направиме и како албум и тоа излезе и на плоча, и плочата е стигната некаден во Македонија, така да... Многу. Е, па сега ова што го кажа, го гледаат сигурно и многу млади таленти, музички, кои сакаат да, да, да пеат. Е, ние заедно со Интеве дојдовме да те прашаме, бидејќи организираме еден проект на нови млади таленти со македонска народна музика, а искуството и ете ни го представи недоволно, но
и сите што се во ова бранша многу добро знаат. Има многу за зборување, так, ако так треба да кажуваме се. Но поентата беше да дојдеме да те прашаме дали би ја имале твојата поддршка за овој наш надпревар што сакаме да го направиме за да се со цел да се возобнови македонската естрада со нови деца, таленти, бидејќи гледаме дека немајќи каде што како одат и во соседните земји, и затоа сакавме да се организираме со многу ентузијазам и сериозни луѓе како тебе, но пред се и професионалци, но и ентузијасти, и сакаме да те прашаме дали би не поддржал во тоа што сакаме заеднички да го направиме за македонската музика, за обнова на македонската естрада. Види, јас секогаш сум за нешто што е добро и квалитетно. Секогаш, значи, тука нема збор. Вие почитувам, значи, иницијативата. Тоа е нешто што треба секогаш да се случува. Значи, так, нема потреба нешто посебно да измислуваме, так, за ние да ги иницираме и да ги натераме младите, да ги инспирираме, да ги натераме за да прават нешто квалитетно. Не, значи, самото тоа што сме тука и тоа што сме вложиле, значи, многу труд, многу знаење, многу техника, многу се, самото тоа кажува дека ние сме тука за тие таленти. И за македонската музика. Секогаш, во функција. Значи, да. Секогаш. Заедно и со нив, и тие заедно со нас. Ние сме од Македонија, ние не можеме да се бориме со никој друг. Так. Особено не со нашите соседи, значи, нема ние потреба да се бориме. Јас мислам дека не треба да се бориме, него едноставно треба да си одгледуваме нашата нива, нашата бавча, и секогаш, тоа е тоа. Секогаш. А тоа треба да се секогаш да се наводнува, да се искаструва, да се дотерува, да се возобновува и така. Значи, секогаш јас и на било кој од младиве кои почнуваат, секогаш мојот совет е дека треба секогаш да станеш нешто кај себе дома, значи да направиш, да се докажеш, да створиш, па после, ако нели има услови, може да се тера светска кариера. Тука нема. Но сепак темелите да останат препознати. Тој што дома, тој што дома не успел да направи, мислам дека е многу тешко да направи и на страна. Значи, епа, куќа без темели не бива. Да. Многу, особено ми радува, еве сега баш ќе почнеме со снимање на еден албум, еден веќе живе и твори и работи, веќе можеби до некаде ни успешен, сепак дојде во Македонија да си направи нешто, нели, за бидејќи тука корените се неоспорни, тука не можеш да ги побиеш и не можеш да ги оспориш, не можеш да се негираш, да сам себе, не можеш да ги избришеш. Да. Мене ми е мило што постоиш, што постои во Македонија, навистина толку енормно, ајде да не кажам се примитивно, скапо студио во Македонија, со навистина ние сега и народњаците се гордееме што можеме некаде да кажеме дека сме соработувале со продуцент кој е на толку високо ниво. Многу ти благодарам, па се гледаме на надпреварот. Се гледаме. Само успех посакувам, значи, на младите таленти да се вложат максимално и да дадат максимум од себе во, значи, независно во каков вид ќе излезе, дали тоа надпревар, дали тоа еден настап, дали тоа дома па си пее, па си прави, нели, онака аматерска снимка, значи секој еден обид треба да биде максимално направен, так, што можно подобро и поквалитетно, значи, со максимални сили во моментот што да се располага. Уште нешто, дали ќе ни помогнеш да ги ставиме, да ни ги дадеш твоите песни, предлог песни, за да може младите дечки да полесно да пронајдат нешто. Само од, да ми исклучам телефонот, да звони од прегеска. За полесно да пронајдат од твоите песни. Уф, предлог песни. Не мора, тоа ќе се стави на страницата, меѓутоа дали си согласен тоа да го направиш? Да, значи нема проблем, ќе ги важи. Имате моите за да им ја олесниме работата во потрага по песни со кои можат да се представат. И значи имаме и песните, ете,
маестро Ангел Кьосев ќе ни помогне да не подсети, да не ги стави на тац на сите негови композиции, со кои вие слободно можете да ги испеете нив, да се представите со нив. Нема проблем. Тоа е тоа, па со Господ напред се гледаме. Ти благодарам, жив и здрав, само и само успех. Напред. И благодарам, здраве. Благодарам, поздрав. Здраво, јас сум Ангел Кьосев, студио Подрумот. Поздрав до сите млади таленти и еден повик да се пријавите на шоуто Нови и Млади. Да се надпреваруваме за најдоброто во Македонија. Јас сум тука секогаш за вас, ќе ве подржам во секаква форма, па слободно пријавете се и се гледаме на настап. Здраво, живо! Се наоѓаме во легендарното студио Анастасија, на гости кај продуцентот Љупчо Павловски. Здраво, живо, Љупчо! Како си? Добро е, добро се. Добро е? Како сте ви? Добро е, бе! Се трудиме да ја предвижим, да ја обновим македонската музика. Пред да те прашам нешто, би сакал да кажам јас за тебе. Значи, Љупчо Павловски е велен мајстор од светски размер, јас тоа одговорно го тврдам, кога се работи на звук. Значи, можам слободно да кажам дека повеќе од пола, од 50% од македонската музика што излегува последните 20 години се излезени токму од тука. Јас сум жив сведок кога работевме со Војкоми, со Војо Стајановски, со Благица Павловска, со Миле Кузмановски, во поновите Јордан Митев, да не зборувам за јас и Владко, значи од песната Мајтоки од Амјавано до ден денеска, до Ајда Ојме Јано, сите сработи се сработени, сите песни се сработени тука, и да кажам, јас и брат ми некако тука во овој простор, поминувајќи по 12 и повеќе сати, созреавме, пораснавме. Јас лично имам многу занает украдено. Занает е легално се краде. Да, да. Нема потреба да се краде. Се потреба да се лува, да. Имам украдено од овој човек, што јас сум посебно среќен што го познавам. А и навистина е многу голем, како да кажам, фактор. Многу има трага оставено и се уште знам дека ќе твори кога се работи за македонската музика. Да не набројуваме уште колку музика. Нема потреба, долу и без тоа премногу ме изнафали, така да не знам од кај да тргам. Тоа е. Благодарам на убавите. Тоа е реалност и без да кажам, тоа си стои така, евидентно е. Нема благодарам на убавите. Да те прашам дали сте добри, како оди музиката. Па сега во последниот период, како и сите работи, малку има застој, меѓутоа ние за музиката живееме, така да и да нема многу бенефити финансиски, ние сепак и се работиме музиката. Збор немаме. Вака, заедно, ние дојдовме заедно со ин продукција, да сакаме да организираме еден напревар. Повеќе ете да кажам проект за обновување на македонската естрада со млади пејачки таленти. И како многу вреден човек, како жива легенда, сакаме да те прашаме дали ти би не поддржал нас, дали би ги поддржал талентите. Тоест сите заедно да ја поддржиме и да ја збогатиме македонската музика и да си го обележиме нашето време да живееме. Ви благодарам на поканата и секоја иницијатива која ќе ја збогати македонската естрада и ќе внесе нова свежа крв во естрадата е добре дојден. И баш ми е мило што ќе видам дел и што ме каните да видам дел од таков проект.
задоволството секако ќе биде наше. Па што ќе порачате на младите талентите? Дали ќе ги охрабрите? Да ги охрабрите, што ќе слушат од вас? Во нашата држава има многу талентирани деца, кои што се кријат некаде таму за даголот и чекаат некој да ги пронајде. Немаат, можеби, и доволно храброст, а некои немаат доволно финанси за да можат самите да се впуштат во како да кажам, естрадата е малце комплицирана и на прв поглед може да се плашат од целиот тој предизвик. А овој проект може да помогне да се откријат многу млади дечиња кои што се многу талентирани и што може да те збогат од естрадата. Ја би ги поздравил, би ги охрабрил сите и за гледачите ова да кажаме на проект благодарение на нашата доверба која е изградена, сега да не звучиме старијан, меѓутоа јас веќе две децени само јас функционирам во Лјупчев. И значи е со цел да се избегне тој финансиски проблем и да добие шанса, да има шанса, значи секој талент да добие шанса да се покаже. Па понатака со Господ напред. Ви благодарам уште еднаш на поканата и се надевам дека овој проект ќе биде успешен и дека ќе потребе подобро време. Да се откријат што повеќе млади талентирани деца пејачи. Да си жив и здрав, па се јавува на правила со Господ. Ајде, јас сум Лјупчо Павловски, доцент, и ги охрабрувам сите да се пријават на ова талент шоу, нови и млади. Здраво живо! Со нас е бардот на македонската ново создадена музика. Значи, со нас е маестро Миле Барбаровски. Здраво живо! Здраво живо и добро дојдовте во нашиот крај. Така, добро најдовте. Да ви кажам дека македонската музика, новосоздадена песна, слободно можам да кажам дека еволуира во многу, со многу брзи чекори низ музиката на маестро Миле Барбаровски. И јас лично од него што научив е пред да се прави песна никогаш да не се возбудува. Тој за секоја песничка, за секоја песна и колку да е мега хит голем, прво што кажува, требаше за некој фестивал да се направи песна и ние така поднаправивме една мелодичка и таа мелодичка да не ги набројувам сите песни, ќе имате прилика на страницата да ги видите, да кажеме, најголемите евергрини, најголемите хитови. И затоа многу ми е задоволството е моје што воопшто го познавам и што имаме една многу пријателска и повеќе годишна релација. Дали точно кажав нешто ако сгрешив? Да, знате, ти благодарам на убавите зборови, него тега те гледам тебе, пошто ве познам од помалечки, и како да се гледам сами од себе. Јас исто почнав од многу мали нозе и немаше друго, него радиото беше тука, нели, во собата, и друго немаше телевизија уште во тој период кога јас слушав музика така многу, со тие грамофони први, трубадури, како се вика, не знам. И фактички народната песна, македонската народна песна ми е од, не знам, од дете влејана во мене со самото слушање, и дури мислам дека нема песна што не ја знам ако е пуштена на радио Скопје во тој период. Се што било, значи се сум впивал во себе. Така да со времето, нели, како што растевме, подзавршивме основно, па отидов во Штип средна музичка, па дојдов во Скопје на академија, и сето тоа се некако на таложи. И јас стално зборувам, ако не беше таа 85-та година Валандовскиот фестивал, можеби, не можеби, со сигурно немаше да излезат тие песни што ги поднаправивме една екипа во тој период на млади автори, бидејќи, знаеш што, јас не влегов многу млад во компонирањето, јас имав веќе 31-2 години така.
Значи тоа било наталожено, тоа сакам да кажам. Иначе музиката клеела секој пат во мене, ама не ме ми е во тој период како да се искажеме тие млади деца автори. И затоа не случајно се ако озборуваш така, јас сум задоен буквално со народната музика и сакам до крај да ја истерам. Јас може знам и друго нешто да подработувам, али знаеш како, кога веќе си во еден правец и убаво е така да размислуваш во тој правец напред, напред, напред и така да во тој период и под излегува вие бевте уште помали, вие сте сега таа втора генерација, јас што зборувам, на автори плодни, музичари кои се најдоа наследници на тие, речеме, нели, поп-први композитори, пејачи што ги правиа тие песни. Така да точно е тоа што го зборуваш и ми е многу драго што еве порасна и правиме некој муабет за музиката каде што сум и јас и ти и ме познаваш и ти добро, а и јас те познавам и баш ми е драго што ете така за сега. Јас уште не сум пораснат. Ќе пораснеш, има време. Музички. А уште ова многу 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 сакав јавно и вас да ви го кажам дека иако се тие темели врз нормално сите се темелиме врз изворната македонска музика. Значи, вашата музика е многу оригинална и едноставно е многу урбана. Ем е евергринска, меѓутоа многу урбана. Значи, во било кој објект, во било кој момент да се пушти ваша песна, ако не може да разубави за пригодата, сигурно дека нема да пречи. Тоа е една чувство за естетика, една префинетост, што сепак мислам дека нормално дека и се работи на тоа, но сепак треба да се носи во себе таа педантност. Тоа не значи и во музика, него и во движење, и како човек. Значи, не ми е срам заради вас, не ми е срам да кажам дека се занимавам со народна музика, не, дека и Миле Барбаровски се занимава, но вие сте човек што баш вистинска слика на ем народњак, ем интелектуалец, што е многу тешко да се, да се постигне, да се задржи тоа, тоа ниво во кај нас. Долго грешат младите, мислејќи дека народната музика значи едно време како синином за нешто так второстепено така. Сега дојде време, ти кај да одиш, што да, и да правиш, ти си од овде и секој пат треба да го покажеш тоа твоето, ти од кај си. Инако никој пат, кога идеш во друга земја или не знам, на друг континент, не можеш да видиш ти тоа тамо тие што се. Ја се подзанесуваме малце во тие помладите години, дека можам да бидам ова, можам да... Не. Ти си тука, затоа таа есенција е овде, во овој дел на ова земја топка во Македонија и затоа е многу вредно. Јас работев 40 години во филхармонија. Само ќе ти го кажам ова, како што подизминуваше времето, почнахме да ставаме македонски автори во кои имаше тие нели непарни ритми, 7, 9, 8-ни. И кога ќе дојдеа диригенти, големи диригенти, обично стававме за овертири такви наши дела, од Прокопиев, од Смокварски, така. Тоа беше за нив најголемото откритие. Значи, најголемото откритие тие не можеа да го сватат тоа на кој начин. Имаше еден диригент, да ви кажа. Миле, јас не го разбирам ова много, али знам да слушам. Зато многу пати кога ќе доаѓаш овде, да ме ти вози, јас по тебе ќе те следам, да ме во диригентска смисла. Сакаш да кажеш дека не му лежат тие ритмови. И ние додека самите овде не се, се девалвираме, не знам што да кажам, разбери ќе преценуваме, може. Од надвор секој кој ќе дојдеш овде беа воодушевени. И на сите турнеи немаше наше дело да не го свираме како увертира, кај што и тоа беа оваци, тоа на Сардинија, кај што имавме една од Прокопиев, ставаме како за увертира таму. Такви делови. Па таму полудија италијаните, што ти кажам, разбира се, тие непарни ритми и тоа веќе. Само ние само не го знаевме во тој период. Затоа да не ти е срам, тоа ми беше моментот дека се занимаваш со народна музика и еден на еден симпозиум еден голем музиколог рече. Најголемиот веќе, у ствари, голем композитор може да се роди од овие
поленичу сме држави, од Македонија, од Бугарија, Србија, затоа што од големите диригенти се искористија тие полки, мазурки што беа развиштамо во Полска, Чешка, Русија, Германија. Од овде мора да се јави голем композитор, затоа што ова е уште не стражено поле на музиката. И овде има многу материјал. Среќа е права што уште не го подразбират овие поголемите држави, че ќе го обработат и почнаа веќе да работат на тоа, само ние не сме свесни. Затоа, да не ти е криво воопште што се занимаваш со ова, еден ден ти пожелувам сам, пошто знам како напредуваш, да направите уште поголеми работи од овие ние што успеавме да ги поднаправиме. Пошто времето подпоминува, значи е толку, уште некоја година ќе подработиме. И... Тоа никогаш не се знае, може би уште некоја година, може би уште некоја деценија да се надеваме. Дај Боже, да ви служи мозокот, да јас стално тоа го зборам, бидејќи додека е здрав човек и се надевам нешто. Искрен да бидам, ете, и јас ги почитувам и сериозната музика, меѓутоа... Ми сме поминали ни с тоа, так. Али да не го заборавиме ова. Меѓутоа, за мене, најсериозна музика е вашата музика. И затоа јас научив дека има други луѓе кои треба да се занимаваат со сериозната музика, а тоа не сум јас или не сме ние народњоците, а од народната музика, значи македонската народна музика, за мене сте Моцарт, Бетовен и сето тоа натака. Не то дека ги игнорирам. Голи ми имиња, добро. Знам, али... не омаловажувам ништо од тоа што е... Само преска рече една работа. Треба работа на сето тоа. Да не испадне дека нешто Господ ти ухнал или ти дал малку повеќе од другите. Не, Господ дава може на сите, малку на некој повеќе, али треба работа. Научив јас една работа, дека без секој дневно работење, тоа ми го кажа еден професор, голем, дека мора секој ден да се работи на тоа. Бидејќи, ние викам, а, готово, сега направив, сега не ми треба. Јас, од кога ќе поднаправам нешто, сега имам уште поголем предизвик, зошто? За да не се поновиш. Кај нас има една опасна работа, кога повеќе, нели, нагло се стварат песни тие работи, може да се поновиш, да речем. Затоа, уште од другиот ден, јас имам една навика и не ја оставам, секојдневно мора да седнам дома на пианото, тако звано сајзер. Добро, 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 помагало. Помагало, значи, точно, помагало. Затоа што морав. Јас имам пијано, морав да го продам, бидејќи во зградата, на сите им пречев тоа се пренесуваш така. И купивме синтесајзер со потенциометри, така да во секое време можам да работам. Сакав да кажам дека секојдневно музиката е таква работа. Јас зборував за добро и за од Господ да дадите работи, меѓутоа од самиот почеток е домашното воспитување, сепак тие работи да се учат, но сепак кога ќе излезе, кога ќе излезете по тие училишта, сепак веќе мора да се има коренот. И зборував за тој еден цврст сигурен тема и за едно чувство на естетика, на префинетост што се однесува и пак да кажам и во одење, и во облекување, и во држење. Тоа е да, нешто што секогаш во душевува. Е, сега, кај вас. Ќе ти кажам, имав среќа што мојот брат е, значи, поет, да не речем така, надарен поет, ама многу ја сака народната песна. И така еден друг, живееме, близко сме, разговараме, многу пати не се работи, него се прави муавет како да се напри скица или каква песна, што ни фали, што сме направили, што не сме направили, што е добро нешто, што би требало да поднаправиме. Така да, треба многу муавет. Сега, јас сега гледам дека ова пандемијата малко не така подзатвори, а со секој излегување, со секој наше дружење што било порано на студијата, секој пат можело човек да најди некој што ќе кажи, како ќе кажи, па ќе ти потикне идеја да речеме нешто или така. Во тој сега сме така малку пут затворени, дај Боже ово многу по-брзо да помине, не знам како. Оти... Овој разговор баш заради тоа и го прифти, да ти кажам дека си ти, одавна немам излезен од дома,
и реков, добро, со Златко се видиме, инако се слушаме, нели, по телефони со сите пријатели. И дружењето е голема работа. Не мора секој пат да се прават за музика, мувале таму, во некој контекст, некој пат те падне музиката, и така се доаѓа до некој клик, моменти кај што може да сине нешто да помоза. Сакам сите млади таленти и сите музичари што ќе го, што ќе го гледат и што ќе го слушаат ова интервју. Јас секогаш и секој човек може на моменти да замисли дека е, не знам, не знам колку горе, не знам колку е супериорен. Јас научив, сакам и вие да научите од маестро Миле Барбаровски за едноставноста, за цврстото газење по земја. Значи, толку голем музичар, од што може навистина не Македонија, него и со неговата музика нигде нема да ве застрами, но сепак е толку приземен и јас обожавам да го слушам, бидејќи ете таков ми е био ритамот, многу репризи од негови интервјуа гледав. И што вика дека многу сакаме муабет да правиме, значи најважно е филозофски да се да формирате една филозофија со ете еден ваков пример, и мислам дека нема да има проблем за секоја кариера и за секоја за секој чекор, за секој пат да трае што подолго. И јас многу научив од тие ваши муабети. Јас сум и сакал да не подразбери обичниот човек. Само изгледам тие помладите пејачи не може да не подразберат. Сега како стана таа навала на преснимување, нели кавер верзија, не е добра таа работа. Знаеш што, некои ќе ја подпоминат кариерата и еден ден кога ќе се вратат назад ќе немат пет песни свои. Нема да направат лична карта за себе. Лична карта. Значи што е работело? Не можеш да снимаш ти толку кавери, не знам, за да се докажеш како. Сними две песни. Знам дека играт улога финанси таму, ваму, сега кај нас. И се уште не е некоја баснословна сума, нели, така, за да се сними песни. Така. Али прво, најди добра песна, одбери добра песна, за да имаш, багаш назад. Утре, дури ден, тие песни, сега што ги преснимуват. Нормално, они одат по добрите песни. Ама ќе дојдат нови генерации, тие уште по пет пати ќе ги преснимат. И нивните снимки ќе се заборават, а ќе останат тој што снимал своја песна. Тогаш ќе ја, еј, чија ова снимка, а од овој пејач. Затоа многу пати разговараме. Деца, викам, не трчајте. Вие имате место кај да покажете, нели, има концерти тамо, вамо, колку знаете да пеете. Гледајте да си направите, значи, еден свој репертуар на песни, што ќе бидат во етерот утре дојден да те препознаат по таа песна. Не по песната Бадве шо ја испеал пред 50 години. Бадев е испеал, Бадев. Каков, таков, тој е најдобриот пејач се уште останал и се ти не можеш сега со неговата песна да речи, е, јас поарно ја пеам од Бадев. Некој пат и може е полаша снимка, не знам како да кажам, ама првата изведба е прва изведба. Личната карта е негова. Личната карта е колку негова. Да е, не, затоа како и да е слика, многу ќе се покаат, пошто времето многу брзо сега подпоминува. Доаѓаат многу нови генерации. И нема да имат време кога да си направат своја песна. Така да треба разговор, треба зборување многу на тие млади дечки. Мене ми е криво што има таленти кај нас, се некои се во незавидна положба, може, така, не знам, нема некој да ги подтурни, што викат, нели, мислам. И може треба се помага на друг начин со тие млади нешто да се прави. Е, кога е за помошта, значи ние заедно со Интеве продукција дојдовме да ве замолиме, да ве прашаме. Сакаме да правиме еден надпреваредно шоу, една случка на македонска народна музика и ќе се вика Нови млади. Да. И добре, заради наш добре, подобар легитимитет, сакаме да ве прашаме дали би ја имале вашата поддршка како Миле Барбаровски. Со цел да им помогнеме на тие таленти што се во незавидна положба и што се во завидна положба
значи на секаков начин за да се дојде до шанса да бидат изслушани од еден квалитетен, да кажам, композитор и едноставно да можат бесплатно да ја добијат таа промоција и да бидат слушнати, видени и понатака да бидат подпомогнати. Дали мислите дека проблем, ми е добро? Не знам дека имате таква некоја шема, тоа е веќе добра работа, веќе ете. Мувите отиде на друга страна. Благодарам, што мислите така. Не знам дека такво нешто припремате. Во секој случај тука сум да се работка јас. Нема проблем. Штом сте намислили такво нешто да правите, поготово во ова време, добро е, ми се допаѓа, мора да се измислуват некои такви. Ја не знам сега како ќе оди сега цела тоа работа, ама еве, јас сум тука, стојам зад ето, некој добар пејач што ќе ми го понудите или да го слушнам, да видам кој е, како беше ефа. Поти ја редко правам сега песна, дај песна за овој, не. Треба да го знам човекот, како пее, што пее. Тоа ми подпомага многу мене. За да знаеки направите приказна. Да. Знаејќи ги гласовните можности, да речеме, може знаеш и ти самиот. И од 5 тона да се направи песна, што е многу пати по-тешко, али може и по-голема песна да се направи, ако има, да речеме, способности гласовни. Така да, сега ние секој пат бараме, нели, вака човек со вокал одличен, да биде интонативен, да немаме многу работа во студио и тој самиот да не осети, мислам, некои трауми од студиото, е опасна работа за прв пат пејачи кои ќе влезе таму. Затоа јас сум знаел многу пати да подработувам со нив и да ги припремам пред да отидеме на снимање. Што може да се случи, како ќе се случи, да не ги фаќе паника. Видејќи јас имав еден, на почетокот, еден многу непријатен момент, девојчето пее, ја слушаме во една летна бавча и ми вика, тоа убаво пее. Да, да викам, добро пее. И јас ја нудам во радио. Викам, така и така има, девојче убаво пее. Нема проблем, ајде млади, тие сака донеси ја. Направив песната, ја пробавме на клавирот, убаво звучи се. Влезе во студио, никој пат не стави да слушалици, си изгуби девојчево. И сега овие од студио таму ми кажа, Миле, шо ја работала сега? Ја, шо да кажеме, викам, фебе да ја пробам и ќе ја слушните. Девојче се изгуби едноставно и мислам дека не го видов никој пат веќе тоа девојче да запее. Значи, може и јас сум кривецот, не сум знаел како психолошки да постапам или педагошки, не знам како, ама и јас бев многу помлад, тоа беа првите години таму, 86-87 година. И тие работи се многу битни сега, сакам да кажам. Треба да се припреми пејачот, што може да се случи во студио. Ако некој не пеел под слушалици, е тешка работа. Да навик, наеднаш. Јас мислам дека колку да е травматично за некој што е уборен, дека се е со искуство и се, да, се победува. Ве разбирам и вас, да. Може би така, може би така. Има разноразни, да, карактери имаш на други и така. Иначе, убава ви идејата, ми се допаѓа. Туркајте, вие сте млади, ние ќе помагаме колку можеме. Јас сум многу среќен што ве познавам, многу сум среќен што ова интервју ќе остане и да сте живи и здрави. Благодарам, па се гледаме. Хвала, на некој од надпреварите. Со Господ, благодарам многу и мене ми е драго, затоа и си дојдов до себе. Јас сум Миле Барбаровски, автор на ново создадена народна музика. Ги молам сите млади, дечки, таленти, која сакат, која обожават народната песна, да се пријават на ова шоу, во кое ќе учествуват сите надарени, талентирани деца и најдобрите на крајот ќе добијат поклон од нас, авторите, кои што создаваме народни песни, ќе добијат по една песна за нивната заслуга, за нивниот талент, за нивното
пријавување воопшто, мислам, што дошли на ова шоу. Ги поздравувам сите млади таленти да се јават, бидејќи ова е една убава шанса да направат нешто од себе, ако мислат дека имат... Здраво живо, здраво живо комшија. Здраво живо. Јас си го викам комшија, меѓутоа мојот комшија се вика маестро Николче Мицески. Здраво живо, како е? Здраво живо. Одлично, супер. Е, вака во, би рекол, домашни услови. Што вака не е како дома, дома и така. Јас да ти кажам право, ти си мој пример уште од детството, прикажан преку татко ми. Беше како пример за остар многу... Остар 4 години од тебе. Добро, добро, но сепак како едно паметно дете кое се движи низ животот и низ музиката со многу паметни чекори и мислам дека го докажа тоа во... Го докажа тоа, јас знам дека го докажа. А, ти благодарам. А, добро, генерално ние имаме многу сличности и во воспитувањето и татковците наши се генерално тука со менталитетот би рекол и начинот на воспитување, така да потполно се разбираме и знаеме каков е цел тој пат, нели секогаш биле советите се со труд, со пот, со честност, со искреност, со љубов кон работата што се работи и ден денес се тие зборови кои мене секогаш вака ми се врежен и ми се да, некој пат тука би рекол на сите работи. Иначе, Николче е, ајде, знам дека е скромен, ама мора да кажаме дека, ете, на самиот врв, веќе неколку години во македонската музика, која има еден многу урбан, да не речем и холивудски звук, но сепак едни многу убедителни, здрави темели со фолклорот. Значи, секогаш ќе почувствувате многу модерно, многу модерна, модерен звук, но никогаш не може ни да не го почувствуваат тој македонски звук и во моментов, значи пак ќе кажам, ете, тој функционира повеќе од две деценији, така се, не си многу стар. Да, од прилика, да. Ти ако кажам три. не три, како автор од прилика, так. Од, еве да кажам, малце повеќе. Од средно училиште, средно музичко во Битола, хармониката си ја свирам од мало, 4-5 години, меѓутоа не одефинирам. Не, така ако гледаме тоа значи еден цел живот, значи така, да. Сигурно 2-3 години од твојот живот само не си свирал другото и све. Абсолютно, да. А како автор некаде од 2002 и 2003, еве официјално на сцената, би рекол. Е, така. Е, сега ние заедно со ин продукција сакаме да направиме еден надпревар за млади и нови и млади надпреварувачи, пејачи, пејачки и дојдовме тебе да те прашаме, значи, да те замолиме за поддршка, да додадам само не само заради твојот квалитет и заради твоето име и презиме, него има еден многу интересен момент што кај тебе многу ми се допаѓа во твојот случај. Тоа што и од секогаш, меѓутоа и последниве години, нашите млади изведувачи знаат да појдат во соседните земји, нели, по нешто барајки, нешто подобро, нешто, да. Не знам што. А кај тебе обратно случај, значи пејачите од соседните земји патиштата ги водат кај Николче Мицески. Да, има неколку такви примери и на помлади изведувачи, па и на зрели изведувачи. И не се тие соработки еднократни, абсолютно, значи да. Траат... По неколку години траат, баш так. Неколку тие соработки, еве, како сме почнали со кои 6-7-8 години, со кои 3-4, така да, траат тие соработки. Веројатно, пак тие гледаат нешто што не можат да го добијат, нели, во нивните земји, па доаѓаат тука, како и нашите шо. А одредени изведувачи мислат дека не може тука да добија па одат во соседните. Секој има право на избор. Впрочем и секој има свој различен вкус или критериум или гледање на работите. Така да, јас секојаш викам, за секој изведувач има автор што му одговара и што не му одговара. Не мора да значи дека секоја комбинација е успешна.
многу пати на изведувачи кои со кои започнувам со работка, му велам дека истото, му велам дека не мора да значи дека ќе направиме добра песна, добар спој. Многу е важно да се поклопат ставовите, енергиите, размислувањата, нели, и да биде поминато убаво така, време, да не биде травма, него да биде... Апсолутно, апсолутно. Се треба, знаеш. Тоа е процес на создавање, треба многу љубов, многу разбирање, за да биде еден производ успешен. Така да, како што кажа, за секој изведуваш си има различен вкус и си има композитор кој може да направи. Добро, сепак е најважно е долготрајната соработка со сите кои изведуваши. Тоа е плюс показател дека соработката е успешна и добиваме обострано тоа што сакам. И јас како автор, изведувачот, да кажеме, најдобро е кога тој ќе круни са таа композиција која ќе направи, која ќе направиш, да ја донеси на вистински начин. И исто така изведувача кој ќе нарача песна да биде среќен со тоа што го нарачал, што го замислил или ако не го замислувал така, меѓутоа е среќен на песна. Над очекувањето. Со еден збор цело е кога има све со една реченица. Е сега ние сакаме значи да дадеме можност на многу млади таленти, на нови таленти да ги видиме, значи да ги види, да бидат видени и од еден автор како што е Николче Мицески, да бидат поддржани. Затоа дојдовме да те прашаме, да те замолиме дали би ни ја дадол твојата поддршка за ова шоу, за овој натпревар. Апсолутно, имате поддршка од мене во секоја смисла. Поддржувам вакви настани, вакви пирекол организирани настани. Затоа што секаде во светот го има тоа. Најразноразни светски шоуа, музички талент шоуа и така натаму. И голем процент од светските звезди се излезени на тие талент шоуа кои се прават, нели, од страна на организаторите. Нормално, сето тоа е на највисоко ниво, меѓутоа ние секогаш треба да се трудиме да даеме максимум со она што го имаме, ние да го даеме максимумот и сметам дека во наша држава, во Македонија, има многу талентирани деца. Јас неодамна бев жири на едно слично вакво шоу за млади таленти во една епизода, имаше, се сеќавам, 18 пејачи, главно поп изведувачи беа, не е важно. Да ти кажам искрено, од 18-те, 15 беа страшно талентирани. 15 звучеа, а беа дечина од 15, 16, 18 години од прилика. И баш го прашував тој, што беше организаторот, му кажав дали е вака секоја епизода или се погоди. Секоја епизода имаме, и при тоа само еден поминуваше понатаму, наистина беше тешко. И токму затоа, и од многу разноразни други примери кои сме среќавале, знаеш и ти, како автори кои ќе дојдат, кои ќе разговараме, одредени дечиња, ви рекол, кои, види, не секој има услови, не секој има услови да го реализира наеднаш неговиот или низиниот сон. И затоа токму на вакви организирани нешта, мислам дека ќе за најталентираните би било добра шанса. Значи секогаш треба да се спомни дека не секој талент има можност, да. Но тоа е благодарение, драги млади таленти, еве можност и шанса со човек освен што е голем музичар, модерен и голем ентузијаст и со голема љубов према музиката и према сето она што го работи, и на ова шоу, на ова талент шоу, тој ќе ви излезе во сусрет. Значи ваше е да се пријавите и да дојдете да бидете видени на ова шоу и да покажат тоа што знаат максимално, да се покажат во најдобро светло. Николче, јас многу ти благодарам
што ќе ни ја дадеш твојата поддршка, ако имаш уште нешто да им кажеш што би ја храбрило да, нашите. Абсолютно, тоа е тоа. Значи, секој кој смета дека е талентиран, секој кој има голема љубов кон музиката, затоа што музиката е уметност која без резервна љубов не можеш да успееш. Така да се тие млади талентирани, ги повикувам да се пријават, да земат учество во ова талент шоу и да се надеваме дека ќе од тука ќе излезе една голема звезда на нашата естрада. Амин Боже, со Господ напред. Се гледаме во некое шоу. Така. Здраво, јас сум Николче Мицевски, композитор, музичар и поканувам сите млади таленти да се пријават на ова шоу и да знаете дека имате максималната поддршка од мене.